Се чувствувам нелагодно, неубаво, го оспорувам тоа и никогаш нема да прифатам некој да ми ги определува границите на моите права и слободи. Антонио Милошовски, во име на своето гласачко тело, во име на неговата политичка партија, од оваа говорница ни вели: албанскиот јазик во Македонија се дозволува повеќе од што го дозволува Уставот. За одредбите не како овој закон, туку како претходниот закон, вели колегата Милошовски. Заробениот ум го утврдува нивото на правото на припадник на другата заедница во една заедничка држава. Ова не го прифаќам, ова размислување се спротивставувам и ќе се борам против тоа. Доколку една заедница, во овој случај албанска, се чувствува дека едно негово право не е целосно изреализирано, да најдеме начин да го надминеме, не на штета на другите. Овој закон не е против македонскиот јазик. Овој закон не е против турскиот јазик. Ќе беше сензација колега Милошовски денеска да збореше на албански. Ама и да го знае, не ќе да го збори. Му пречи. Менталниот склоп му е таков. Иначе немаше да настапи. Ама ако ми викаш дека моите права се над уставот, како да го третирам тоа? Океј, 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 океј. Вредносниот систем му е ограничен.